Ќе го штитам суверенитетот и територијалниот интегритет на Македонија и животите и имотите на граѓаните. Никогаш нема да дозволам тероризмот да стане правило на живот, уште помалку услов за слобода и територија заради мафија. Во согласност со Законот за лустрација не сум бил соработник на ниту една служба за државна безбедност, домашна или странска. Ако САД за претседател во 2008 година доби црнец, редно е Македонија во 2009 година да добие претседател македонец, без малициозности кон припадниците на етничките заедници кои не се мнозинство, кој ја сака, ќе се бори и ќе умре за неа. Само во единството е силата на Македонија, а во единството на силата на младите и мудроста на постарите е успехот на нацијата. Со мојата трудолюбивост, упорност и трпеливост, потврдена конзистентност, гарантирам дека тоа сите заедно ќе го оствариме. Македонија. Имам визија и програма за македонскиот сон, вековниот идеал на генерации Македонци, држава Македонија и трајно решение на македонското прашање заради траен мир, безбедност и стабилност во регионот и овој дел на Европа. Македонија е основата на Балканот, македонската цивилизација на која припаѓаме е основа на нова Европа и на современиот културен глобализам и решението на Гордиевиот јазол е во наши раце. Основите на програмата на Тодор Петров за кандидат за претседател на Република Македонија, која е содржана во 50 поглавја на 33 страници, се: прво, кохабитација со владата и собранието и афирмација на културата на дијалогот и посветеност за решавање на проблемите и конфликтите во општеството. Второ, трајно решение на македонското прашање, врз основа на декларацијата дека културата и историјата на Македонија не се ексклузивно право, туку дел од културно-историскиот идентитет на сите балкански демоси како современи политички нации, во чие што основа е македонскиот етнос, независно од разликите во читањето на историјата од аспект на актуелната геополитика, дури и независно од разликите меѓу современите литературни јазици како производ на современите политички нации, поради што ќе предложам склучување на договори за траен мир и добрососедство со сите соседни земји.